Во Центарот за култура „Трајко Прокопиев“ вчера вечер беше промовиран романот „Кругот Дупка“ од младиот кумановски мултимедијален уметник Никола Наумовски, објавен од издавачката куќа ПНВ Публикации од Скопје. „Кругот Дупка“ е повеќеслоен роман кој говори за животот на младиот човек во Куманово, за соништата, за градот, за траумите, за реалноста и имагинарното. Ова е кус роман, мој прв кус роман, првата книга беше збирка поезија. Со оваа книга би рекол дека е мешавина помеѓу сонот и реалноста, дека има многу лични интерпретации на самата реалност, на местото во кое што живееме, и лични философии за животот и за смртта. Да, бидејќи самиот роман е доста лириски и доста е базиран на поетски слики, така да мислам дека може да се поврзе и со музиката и со поезијата, но сепак е кус роман и има целосна приказна која почнува, има средина и завршува, мислам, пишувана по правила. Како што спомнав и на самата промоција, мислам дека уметноста треба на тие што им е лошо во животот, да им направи да се чувствуваат подобро, на тие што им е добро, да ги избуни и да им направи да се чувствуваат лошо. Така да се надевам дека ќе има таков ефект. Романот го промовираше основачот на издавачката куќа Јулијана Величковска, македонска поетеса, писателка, преведувачка и уредничка. Првата наша соработка беше неговата прва поетска книга, „Град без сенка“, која што ја издадовме минатата година и ја промовиравме во Скопје, така што ова е веќе втора книга и ми се чини како да се знаеме цел живот. Мислам дека сум единствениот издавач во Македонија кој што работи речиси исклучиво со млади автори. Имам неколку повозрасни автори, меѓутоа речиси сите други ми се млади автори, особено работам со младите поети. Имаме неверојатно квалитетна книжевна сцена, нови млади автори кои што допрва доаѓаат и кои што се обидуваат, нели, прозно и поетски и така натаму со своите изданија и веќе стекнуваат и национални успеси, но и успеси надвор, гостуваат на поетски фестивали, се стекнуваат со книжевни награди и се во потесен избор за некои од нашите најзначајни награди, така што задоволство е да се работи со младите автори и мислам дека ни претстои сјајна и Никола Наумовски е роден во 1994 година во Куманово. Дипломирал музичка теорија и педагогија на Универзитетот „Гоце Делчев“ во Штип. Во 2021 година Никола беше добитник на првата награда на конкурсот „Млади поети“, одржан во чест на 100-годишнината од раѓањето на Блаже Конески од страна на Агенцијата за млади и спорт. Минатата година во Скопскиот младински културен центар се промовираше неговата прва збирка на поезија „Град без сенка“.